Ова е стар крст, значи камениот крст тука што е. Обновен е од Петанчески Миле, значи железниот крст е клаен и од кој е обновен за Богоројица е осветен, значи пред 3 години, секоја година има собир, собиро е се помасовен од година за година. Лани јас се пријавив за кум, годинава сум кум еве. Очекуваме повеќе луѓе да дојдат, повеќе посетеност, до година уште поубо, да опредаеме кумство на друг, да дава Господ здравје, бериќет, убањи, да не чува од лошо, тоа е најбитно. Па за другото, ќе си дојде. Дојде тука, имаме крстов овој каменио, кој само од предание од постарите и тие не знаат со сигурност кога е изграден. И по некои претпоставки за заштита на селото, како заштитник на селото, тоа е како свето место, си го викаме ние тука крстот, местото. И после, како што кажа пред мене Оливер, е обновен од Миле Петанчевски со негови средства крсто, а после ова околу од верници е донирано пари, направено, изградено. И првата година е осветен, пред 3 години, ова му е трета година како се слави од луѓето, од верниците. И мислиме дека и понатака ќе продолжи вака со се помасовно и помасовно луѓето идат, се собираат, се собираат. Да, еселениците од странство ида и тие има донирано тука во нешто, во изградба. Од Австралија, од Германија има донирано пари за да се доизгради. И така, масовно, и се надеваме дека ќе потраи повеќе години, нема да замре ова традиција. Според традицијата на жителите на селото Полчани, најпрвено служивме Света Божествена литургија во храмот Свето Вознесение, кој се наоѓа во селото, и потоа дојдовме на овој крст, кој е изграден тука по иницијатива на граѓаните на селото Полчани. Истиот е веќе четврта година е ова и се гледаме да биде се по ова, овој настан да биде се поголем, поголем, поширок, да се обнародува и понатаму да се постојано да се молиме на Мајката Божја да не заштитува, да не спасува и да биде наша застапничка пред Бога постојано, сега, секогаш и во веки веков. Амин. По покана од локалното население од Тополчани, денес сме присутни тука на овој голем ден, Голема Богородица. Трета година по ред се слави тука на крстот кој е поставен над селото, со цел да го заштити Мајката Богородица ова населено место. Во оваа прилика на домаќините и на сите присутни му го честитам празникот Голема Богородица, Успение на Пресвета Богородица, му посакувам здравје, среќа, радост и оваа традиција да ја продолжат и понатаму, бидејќи овој крст кој е осветен, сега новиот е осветен на местото од многу постар крст кој што векови наназад бил поставен. Благословен е нашиот Бог, постојано, сега, секогаш и во веки веков. Господе, о Господи, јавися нам, благословен гради во имя Господ. Станеме да ги говориме Твоите сили, зашто ако не си, не стоиш на молитва за нас, кој би... На Господа се помолиме. Господи, помилуј. Благословен е нашиот Бог, постојано, сега, секогаш и во веки веков. Амин. Святи Боже, свети крепки, свети бессмертни, помилуј нас. И благослови достояние Твое, победи се православие. Сликава ќе има на страната од локална веб страна, прилеп.gov.мк. Во младиве дома, значи, јас. Така, рудариме му еден. Така? Присад, убаво беше, убаво. Сегде помалку. Е, така е, сега е народот да му се посвети внимание. Нека седи до благајникот, ако може.